Куманово е чевларски град, кој е познат не само на Балканот, туку и во Европа по производство на квалитетни чевли. Околу 1500 до 2000 вработени има во близу 60-тина претпријатија од оваа дејност во градот, така што кумановци слободно можат да кажат дека знаат да произведат, но и да проценат квалитет. Граѓаните, токму поради долгогодишната традиција на производство на квалитетни кожни чевли, знаат да одберат квалитет кој опстојува повеќе од еден век. Деновиве во центарот на градот на плоштадот беше отворен нов продажен објект на Пеко. Кумановци љубопитни и со веќе изострено око избираат од широкиот асортиман на оваа компанија, која е препознатлива по изработка на кожни елегантни чевли и потекнува од Словенија, основана 1903 година од Петар Козина. Во Македонија фирмата успешно опстојува од 1992 година, а препознатлива е по висококвалитетното производство и задоволување на прибирливите вкусови на различните потрошувачи. Застапува повеќе брендови, да кажеме, тоа словенските брендови, да кажеме, Пеко, Алпина, Планика, Цицибан, германските брендови, да кажеме, препознатливи Ара, Габор, швајцарскиот бренд Богати, италијанските брендови Имак, Ефеџи, да кажеме, и Гирза, да кажеме. Деновиве потрошувачите ќе добијат и промотивен попуст од 20%, пракса која спроведува компанијата со години наназад, на овој начин посакувајќи им добре дојде во продавницата на Пеко. Чевларството во Куманово е гранка која успеа да ги надмине сите недоследности и да стане водечка, но воедно овозможи граѓаните да научат да проценат квалитет кој доаѓа од Европа.